Каква е ситуацијата моментално тука? Се гради водовод, сега имате нешто решение за приклучок. Колку изнесува, колку треба да платите? 7300 пише по документа, колко е? И за тие 7000 што ќе добиете? Од патот до кај вас приклучок, така ли? Шум немаме вода, мора да се плати. Село Цвегор, како стоеше порано со вода за пиење? Имаше ли собствен водовод или? Па имаше, ама користеше аја за своји потреби. А са селото е големо, и вода колко ќе има. Имате ли вода за пиење во Цвегор? Имамо ми бажет. Некои луги имаат велата, некои немаат. Тија нема бажен, тоа не има од тук. Значи едната страна само има? Да. Сега со новиот водовод, очекувате ли да се подобри да имаат сите? Е, па горе е високо. Треба да се обезбеди? Да. Според тоа што планираат? Да. Абе, вода имаме на пријаја за никаде. Тоа е на там врати. Секаде тече, не е квалитетно. Тоа е доведао некој што не разбира. Шнајдер е бил и он ќе опреве во водо. Да ви, само да ви покажа да цевка како е ставил. Какво ќе имаме вода? Момент само. Да. Можете тук и видете са. И свие така. Погледа дека е затворена. Дали ќе имате ќе тече ли вода тук? Три фамилии. Шахта. Погледате. На шо личи ова? Добро. Види, он треба да ја пресече, па тука коленце да стави нагоре и право, он кога запише тоа и дека ќе има вода. Сите шахти течат. Како ќе има вода? Очекувате ли да се подобри таа изведба? Да... Молим? Најавуваат ли дека ќе се подобри изведбата да нема такви проблеми? Е, кога како е ставено шахтите, се треба да ги разтура поново тих шахти. Доведува некој си там од Скопска кола Харот, Туманово, дека знам, Јагоа. Шо става за усека шахта. Треба од 10 бара сино цефро, тука да стави директно да пробуши, да стави коленци и нагоре едно парче и да се стави па за саатето дека са. А од така свил и отвараме тука, капка вода е, нема да има. А порано Цвегор, како се сногише за вода? Абе, добро е, само ти беше стармо до вода. Аз без ни севки кога пуклише, нема, па и нема млади некат негош ни шо беме да ние да копа да поправят и рече вода си имаме доволно. Колку кошта сега приклучок? За две спојки што ќе навртат, 7500. Зашто? Јас сам од крал, тука ми беше шахта. Ја тука 13 метра. Од тука до тука, јас сам ставил црево црево и сафнел фнетри. И тука сафнел само да навртат и 7500. Зашто? Добро. Шо е трове трошок? Ја не знам. Колку според вас треба да е сумата? Е, колку, колку, ајде, ама... Саде е и сега да купите тоа, уредно да речем, ајде. Да. Ајде да ги дадем тия пари. Ано, и сега да купиме сите приклучи, така, ни да си купиме. Тоа е... Чаре, ваше решение, што мислите на проблема да биде? Што мислите? Според вас. И јас што знам? Ти кажи, они не ќе ни да те сослушат, шот. Само ти докара тоа. Са ни донесува последната бележка, да си земе меса, а тие сите приклучи делаше. Ева сега имате можност да им кажете како да направат треба за да сте задоволни сите. Ја не знам, ова е преку... За да биде сите... Сашски фонд, това средство е урадено. Зашто толку пара, ја не знам. Добро. Зашто? Ја не... Нема проблем, ај сега они да кој пари шо... Нишо, ја до там е... Там е шахтата, јас сум обасил црево, црево и цревото у шахтата. И само да намота, да... Благодариме. И сеато. Е па, седа ми поведите много за тоа. Добро, благодарам. За таа работа. Благодарам. Ја мислиш ли за мене, де? Добро, па. Ето. А водата, еве, има ли село Цвегор вода? Има најава дека нема жители две недели вода. Ти ти кажи човек, добро, дека нема. Дали нема две недели вода? Нема. Еден дел има, еден нема. И дојде напад и некогаш, некогаш ја нема. Тука гледаме работни активности, се прави нов водовод, но каква е ситуацијата во моментот? Ситуацијата е се испомешана, не се знае кој на каде води. Погледни шо ќе биде ти. Това е веќе три години. Три години. Добро, има некој проект за подобрување на водоснабдувањето, сигурно ќе го завршат. Дали според вас е добро завршено? Са ние се надаме, ама кога ќе е? Порано, како Цвегор се сногеше со вода? Имаше си стален водовод. Имаше уништен, сега наново се прави. За приклучок, по колку ќе треба жителите да одвојат? За приклучок добихме известување 7500 и плюс водомери, и плюс ние да си платиме треба, да си скопаме ние се.
Тоа ќе биде некаде околу 10.000 сигурно? 15. Колку е реалната сума за... Една донација швајцарска такова донација. Зашо? Мислам дека треба да кажат дека се тие 8 милиона евро. Проектот е топ. Добро. Ништо не е направено. А ништо не е направено. Што ќе биде апел? Апела не знам. Не знам да ни каже. Тие жители што немаат, како се смогиат? Тие што немаат вода две недели, реков се некои имаат, некои немаат. Некои си панат труби кога дојде, некои нема, некои одат горе по чешмите си. Си панат и така. Некои луѓе имаат вода, некои немаат, вели Чишков Јован. Па слушај, кој како знае, преживување, што да се каже? У 21 век, село најблиско до градо, кое било неорганизирано, са станаваме најдоле. От постоен водовод уништен. И това ше имахме барем кога беше пролетно време. Са ни пролетни, летни, зими. Сите годишни време ние алуваме. 4 години се прави тоа пат. Тоа е водовод. И ни надзор доди, ни никој. Това е туго хаос. Нима никаква институција да се... Еве како заклучок нешто да упатиме, крајна порака. Заклучок се гледа, шо има ние да упатиме. Това е си очигледно, ние туга така е с години. Вика, ние не сме за това. Иди кај вон, не сме за това. Кој е за кој? Тека ќе ги плантира тоа. Добро. Ако е надлежен, не знам. Ти побараме сега одговори од нив да видиме што ќе кажат, кога може да се очекува селото да има комплетно вода и... Дали останува сумата 7000 или ќе ви се намали нешто? И под кои услови? Кој договор да направиме тоа? Ние си имаме водовод. Ние си имахме постоечки водовод, не го уништија. Ти го уништија и се... Уништија не го водовод, да са ни прават нов, без врска. Разговараме со директорот на комуналното предпријатие и бриганец од Делчево Стојче Стојковски, кој ќе ни каже нешто повеќе околу изградбата на водоводот. Знаеме дека во Делчево во теке проектот водоснабдување на Делчево, опфаќа реконструкција на неколку водоводи во селата. Конкретно за село Звегореве да кажеме каква е ситуацијата. Жителите кои ќе сакаат да се приклучат на водоводот, согласно законски некои одредби имаат обврска да платат одредена сума, па да појасниме за они кои не знаат зошто е тоа така. Благодарам. Значи, проектот за водоснабдување на Делчево, кој е финансиран од Швајцарската конфедерација и Министерството за животна средина, опфаќа два дела, од кој едниот дел, кој го финансира Министерството за животна средина, ги опфаќа населените места Зверово и Габрово, односно изградба на нова секундарна и примерна водоводна инсталација, додека делот од кој го финансира Швајцарската конфедерација го подразбира изградба на нова пречистителна станица, фотоволтаици, прекени комори и така натаму. Што се однесува значи до делот кој е финансиран од Министерството за животна средина и пространо планирање, Министерството распиша тендер според законските прописи кои важат во Република Северна Македонија, односно според Закон за јавни набавки, на кои тендер се пријави фирмата Bio-Rod Skopje. Со почетокот на изведбувањето на работите, ова фирма имаше одредени свои внатрешни структурални проблеми, така што работите во овој дел во Звего, значи, доцнеа. И покрај овие мими структурални промени, проблеми што ги има, имаше и проблеми доцнени и поради ковид кризата, и поради зголемените трошоци во изведувањето на проектот, но Министерството за животна средина им го продолжуваше рокот за изведување на работите и сега, оваа година исто така е продолжен рокот и се надеваме дека во најскоро време ќе завршат со сите градежни работи и ќе се изврши примално предавање на објектот на Општина Делчево, кој ќе го предадат на Советот на Општина Делчево, ќе го предаде на користење на јавното комунално предпријатие Бреганица Делчево, како единствено јавно предпријатие во Општина Делчево, која дава услугата за водоснабдување. Што се однесува до прашањето за приклучокот на доместотицет за приклучок на вода, тие се регулирани согласно Законот за јавните предпријатија и Законот за снабдување со вода, каде е предвиден таков надоместок, врз основа на кој во 2009 година уште значи се овие цени, Управниот одбор на јавното комунално предпријатие до Советот на Општина Делчево предлага цена за приклучок, која во моментот изнесува 7360 денара, колку мислам дека е толку, 7360 денара за приклучок на водоснабдителниот систем и за приклучок на канализационната мрежа. Тие се, значи, овој надоместок е задолжителен за сите граѓани,
за сите нови корисници кои треба да бидат внесени како корисници во вода на војаното комунално предприятие, како корисници на водовод во градот Сисан кој го ние одржуваме. Значи оваа обврска не е само за граѓаните од село Звегот, туку за сите граѓани во општина Делчево. Што се однесува на дел од тврденијата дека Швајцарската конфедерација има платено за приклучок, значи тие наводи не се точни, значи Швајцарската конфедерација, како што најавив, не учествува во проектот кој е финансиран од Министерството за животна средина, односно за водоснабдување на село Звегот. Значи тие се обрасци за сите граѓани и оттаму ние ја почитуваме одлуката на Советот и на Управниот одбор и тие надоместници како нови корисници мора да се случат договори и да бидат платени од страна на корисниката на услугата. Таму како се беше порано ситуацијата со водата? Знаемо, имало ситуација кога се жалат жителите да немаат еден дел вода, да имаат, порано имаше стар некој водовод. Поради што се напијалува таа, бидејќи имаме во јавност дека неколку дена жителите немаат вода, прашање до нас? Па во моментот, значи, кога имахме прекин на водоснабдувањето, кога се градеше новата разделна шахта кај Трготивиште. Тоа е предвидено во проектот и там беа заменети сите фасовски делови и беше ставен нов протоколери, два дена, имахме прекин на водоснабдувањето. Додека во моментот, значи, нема недостиг на вода во системот, работат пречистителната станица, пумпите во Делчево, пумпите во Трготивиште по потреба и значи во овој период и во иднина се надеваме дека нема да има недостаток на вода посебно во погорните зони на градот Делчево. Значи ако добро разбрав, со завршувањето на работи жителите на село Звегот бидат конечно сите на истиот приклучени на ќе бидат приклучени на водоснабдителот сите на Трготивиште. Значи водата што идеше во резервоарот, таа не е третирана вода, ние не смееме да ја вклучуваме во како вода за употреба за пиење. Тие ќе бидат приклучени и се приклучени, мислам доводот е изведен, да останува тоа што е некои ситни работи кои треба да изведувачи да ги заврши, како што рече, да го предадат на општината, Советот на општината да ни го предаде во управување.